И во првото интервју кое што го имаме зацртано за текот на денешното издание на Студио 10, разговараме токму за меѓународната поддршка на парадата на гордоста 2023 и важноста од неа, а разговараме заедно со учесници кои што ни доаѓаат од надвор, односно од странство. И токму со нас во студиото, членот на Комитетот на Европските зелени и трансактивист, Мина Толу, за да разговараме токму за ова, за поддршката, но и за се тоа што неговата партија ја прави токму во поглед на меѓународната активност. И посакувам добре дојде токму за Мина Толу. Welcome. Thank you so much for having me here. I'm very happy to be in Skopje for Skopje Pride. I think it's a very important one with all the discussions on legislation that is happening at the moment here in North Macedonia. So it's a pleasure to be here and to support the LGBT movement in this very important time. Благодарам, само ќе ја прашам режијата дали може би имаме проблем со преводот или? Добро, преводот од англиски ќе го прави колегата Звездан Блажевски. I was just speaking about the interpretation of English language. Благодарам многу што издвоивте време да бидете со нас во студиото. Thank you very much for taking the time to be with us in the studio. И исто така ми е особено драго што ќе имаме можност да разговараме за една ваква тема. And I'm also very happy that we are going to talk about this topic. Со тоа што, ајде да одиме соред од вашето искуство, let's go step by step and from your personal experience, може ли да им доловиме на гледачите, can we bring it closer together to our audience, зошто е важна една парада на гордоста? Why a pride parade is important? Of course. I will talk about my first experience at the Pride Parade in Malta around 12 years ago, and it was very small. Maybe there were 200 people. You could see that the people looking at us were a bit uncomfortable. I had some friends who came to support, but stayed sitting at the cafe next to where we were walking to watch, but they did not want to be seen on the cameras. But every time we would have a march like this, секој пат кога имавме ваков марш, had seen us and would come talk to us. It was се повеќе луѓе доаѓа и ни се обраќа. Inviting them to understand our Ние ги lives. повикувавме за да не разберат, да ги разберат нашите причини за овој марш. More importantly, Уште starting поважно, that conversation with lawmakers. беше важно да го почнеме да разговараме со законодавци, Equal rights. за да стигнеме до еднакви права, That our lives are treated on the same level. сакаме нашите животи да бидат ценети како сите други. Slowly, lawmakers will start to join us as well. И се надеваме дека законодавците ќе почнат да ни се придружуваат, ќе не слушаат и дека разговорите And I remember in ќе се зголемуваат. 2014, Се сеќавам во 2014, so this was not the Pride protest or Pride march, but we had a party outside the но parliament. имавме забава пред парламентот, затоа што по прв пат имавме важна легислатива за ЛГБТ заедницата. Имаше 10.000 учесници. Мој пријател ми се јави, та ми рече дека можела да и се обрати на мајка и кажала дека таа ќе учествува на забавата. Of LGBTQI people, so I could finally tell her who I was. Значи таа можела конечно да ја каже која е. So a lot of people say maybe this visibility is not so Многу needed. луѓе може велат дека нашето присуство е многу големо, се наметнуваме, но без оглед на тоа, нашето присуство почна да создава сигурни простори за младите луѓе, за другите луѓе, кои може да разговарат за тоа во своите семејства. И секогаш ќе се сеќавам на тоа, кога некој ќе дојде во прашање Прайдот, односно ние славиме тоа што сме, секогаш ќе се сеќавам на тоа младо лице, затоа што веќе се зборувало за заедницата ЛГБТ, таму кај што била.
Да, процесот на coming out, односно на искажување на сексуалната ориентација пред родителите е нешто што ве поттикнало. The process of people sharing with you that they were coming out to their parents is something that pushed you maybe even further. Но да речеме во нашиот контекст и сега особено во Македонија ние имаме еден сериозен проблем каде што постојано се истакнува моментот на тоа па кои се тие права кои што се бараат, па зошто тие луѓе мора да маршираат. At the situation currently in Macedonia, the Pride Parade has these issues which probably every Pride had previously, of people being opposed to the Pride, saying, and what kind of human rights are you asking for that you don't have, and why are you marching, and why are you parading, and so on and so on. How do you address these comments? Како ги адресирате овие коментари? Yeah, we hear them all over Europe, we hear them all over the world. Sometimes people think we are asking for special privileges. It is not the case. For example, in Malta now, it is possible for me as a transgender person to have my documents reflect who I am. Да пиша во моите документи кои сум. Тоа е многу лесен административен чекор. Не мора ништо да докажувам на администрацијата. Дека сум тоа што сум, ќе го сваќат тоа, кога велам дека сум трансродово лице. Дека моите документите не го покажуваат тоа што сум, тогаш тоа се менува многу лесно. Тја го ме почитуваат. Кога се собираме за марш, често повикуваме на разни законски промени, за да бидеме еднакви со сите чинители во општеството. Значи, не ни треба да мислиме на тоа. Значи, се раѓаме, имаме документи кои покажуваат што сме, кои сме. Може би единствените промени се кога сме во брак и такви работи, но се друго е исто. Но тие мали разлики може да се одразат на тоа дали ќе добиеме работа или не, бидејќи тие не покажуваат кои сме, што сме. И може да бидеме дискриминирани. Маршот е протест, маршот е забава. Ние славиме, но тоа е и миг кога се собираме, за да бидеме заедница, семејство. Мислам, ЛГБТ заедницата е посебна, затоа што се поврзуваме. За нас нема граници, нема држави, има нешто посебно што не соединува и јас веднаш знам дека сум дома. Значи, кога утре ќе учествувам на маршот, тоа е само екстензија од мојот дом, тоа е моја заедница, ние покажуваме колку сме одлучни, дека заедно работиме и се надевам дека од тоа ќе поттикнеме дополнителни права. Споменавте едни многу важни работи кои што особено сега се исклучително проблематични за Македонија. You've mentioned very important things which are especially problematic now for Macedonia. For not only the parade, не само парадата, но да речеме и легислативата за родовата еднаквост, односно законите кои што се однесуваат на родовата еднаквост, not only but the parade, but also the legislative which is connected directly with the gender equality and the law on gender equality, е исклучително опонирано од страна на црквата и на конзервативците кои што зборуваат дека овој закон ќе биде злоупотребен, особено од страна на трансродовата заедница, and which is opposed directly from the church and from the conservatives, but also they're using this law by totally derogating the trans community, especially the transgender community, and by using them for saying that they will
make this law into their own mind by taking somebody else's place in the parliament, дека ќе го земат ова место во собранието со тоа што мажите ќе се пишуваат како жени, that men will be signing as women and so on for ruining the quotas, за уништување на квотите и слично. Have you ever had this experience so far in your political activism with this kind of issues? Дали досега сте имале вакво искуство во вашата политичка кариера? So this is criticism that these kind of laws receive all over the world. We see the same messages from the гласат во цел свет. Гледаме ваков пристап од консервативците, односно дека луѓето може да се еднакви и дека може слободно да се собираат, да се дружат и слободно да живеат, што се однесува до критиката за мажите кои се претправат дека се жени, за да го заземат нивното место. Можам да кажам дека не е така. Стапи во контакт со невладина организација пред да дојдам тука и ги прашав за нивните податоци, за тоа колку пати тоа се има случувано. Нивните податоци се од сите европски земји. Таму правата за само одлучност за трансродови лица е достапно. Значи правото на самоодлучување значи дека имате транспарентно и процедури за трансродово права. Значи можам да ги сменам моите документи како во Малта. Мора само да одам на нотар и да добиам ново издание. Тоа е се. Тоа е се. Не мора да одите на психолог и да докажете дека сте трансродово лице. Не мора да започнете медицински третман. Не мора да бидете стерилизиран. Постојат други пречки во некои земји да ги признат трансродовите лица. Овие податоци овие произлегу од стари закони кои биле протестени во 80-тите години, кои биле првите закони во Шведска и Италија. Тие не ги почитуваат правата за човековите правата, зашто трансродовите лица мора да бидат стерилизирани за да бидат прифатени. Тоа се уште се случува во Чешка и во други земји во Европа. Многу земји на Европската унија ги смениле законите затоа што не се почитуваат организмите, човековите организми. Например, Шведска и се извини на трансродовата заедница, бидејќи законите кои ги имале биле напредни, всушност ги повредувале. Што се случи во Малта пред да бидат сменети законите во 2014, единствените кои можеле да ги сменат своите документи биле транс жени кои биле подвргнати на медицински постапки. Медицинската транзиција може да биде скапа. Тоа значи дека не можат сите трансродови лица кои немаат пристап, не може да направат таа медицинска транзиција, тие нема да бидат признати како трансродови лица. Тие не можат сите трансродови лица да имаат пристап до медицински третман. Значи сите имаме различен живот, таков е за тоа е исто за сите во општеството и покрај што сите одиме на школа, студираме, стапуваме во брак, но знаеме дека тоа не е така. Некои луѓе се обидуваат тоа да го контролираат, да следиме сите одредена линија и одредена насока. Препознавањето на трансродовите лица легално им дозволува на трансродовите лица да имат свој живот, да можат да кажат, да ги носат од луѓите кога се подготвени, кога сакат. И ако сакат медицински третман за да се сменат, тие ќе ги направат одлуки кога тие се подготвени. Пречките да се донесат закони се голема пречка за трансродовите лица,
Само определувањето на трансродовите лица постои во Малта, Данска, Исланд, Норвешка, Белгија, Ирска и некои други земји. Една организација направи анкета минатата година. Во ниту една од тие држави немало кривична намера да го смени својот пол, за да го извлече некоја корист. Сегашните системи, така како што се направени, ако се представите како трансродова жена или трансродов маж, ќе бидете во подредена ситуација. Јас сум трансродов политичар со Европската зелена партија, затоа што сум трансродово лице. Луѓето им треба повеќе време да ми веруваат како политичар, бидејќи постои пречка. Тие никогаш не виделе трансродово лице политичар во Малта, но почнуваме да гледаме трансродови лица кои стануваат парламентарци. Таков има пример во Белгија, член на Зелената партија, има трансродови жени во Германија, кои се пратенички во Бундестагот. Тие не го земат местото на жените, затоа што тие се жени. Тие го земат своето место. Кога трансродов маж е избран, тој го зазема своето место. Важно е да се има такви представници во парламентите, кои ќе застапуваат нашите права, критиките дека тие закони ќе отворат дополнителни проблеми. Тоа се покажа како невистина во овие држави. Никој нема да го помине тој процес и да се прикаже како друг, само за да извлече некоја корист. Мажите веќе имат големи корист во општеството. Од 65 парламентарци во Малта, само 4 се жени. Трансродовите лица не се проблемот. Проблемот е во системот, општеството, кои се подпират на мажите, им веруваат да ги носат сите политички одлуки. Како може да имаме парламент, како во парламент со повеќе мажи кои носат одлуки за жени? Како може да имаме парламенти каде една мнозинство има мнозинство, а ги носи одлуки за сите заедници, или парламенти? Значи, важно е парламентот да ги застапува сите. Но кога ќе погледнете вашите луѓе во Македонија и во Европскиот парламент, не постои разновидност. Проблемот не е во трансродовите лица. Трансродовите лица сакат само да го живеат свој живот. Мажите веќе го имаат тој простор. Тие не мора да се преправат дека се некој друг. Тоа им е дадено. You can continue speaking. Може да продолжиш да зборуваш. I'm just enjoying this, probably too much on TV. Веројатно го уживам ова премногу на телевизија. Благодарам многу за овие издвоени одговори. Thank you very much for these particular answers. Затоа што токму во овие изминати периоди се покажува потребата од постојаното посочување на суштинската борба на не само на трансзаедницата, туку и на ЛГБТИ заедницата. And thank you very much for these answers, because in these particular moments where Macedonia is now, these particular answers are the one which are going back to the roots of the fight for equality of the transgender, not only transgender community, but also the LGBTIQ+ community. Зборувајќи за политичкиот активизам, talking about political activism, зошто се одлучивте за европските зелени, односно зошто се одлучивте за Зелената партија? Why have you chosen the European Greens and why have you chosen the Green Party?
почнав со мојот политички активизам со зелените. Тя организира семинар во Истанбул за време на маршот на жените во 2017. Она познат како демаскулинизација на политиката. Значи како жените и трансродовите лица и бинарните лица да заземат поголемо место во политиката, како да носиме одлуки, важни одлуки. Тогаш видов врска со мојот активизам како трансродово лице и со граѓанското општество во Малта и во Европа, кон пошироко движење кој се залагаше за решавање на климатските проблеми, се зборуваше за заселување на човековите права. Не можеме да мислиме на трансродовите лица и нивните права и да ги ставиме во рамка. Трансродовите лица страдаат од дискриминација на плати, на вдомување на работни места. Работиме само на проблемите за... Ако работиме на проблемите само со трансродови лица, нема да ги решиме сите проблеми. Проблемите со вдомувањето во некои држави е затоа што економијата е направена за да напредува, за да се заработуваат повеќе пари, за богатите да се збогатуваат, а не сите луѓе да ги имат сите права. Мојот активизам беше многу важен како социјално движење, како движење за животот на околина. Не се ограничуваше само на правата на вработените. На прво место се става доброто на сите луѓе. Тоа се однесува на сите, и да сте жена, трансродово лице, мигрант, како сите да имаме пристап кон сите истите права. Дома исто така ме прифатија како трансродово лице. Тоа е многу важно, затоа што растете и треба да ве почитуваат. Продолжив со мојот политички пат затоа што ме почитува. Трансродово лице не значи дека тоа е проблем. Зборувам многу за правата, проблемите на трансродовите лица, но можам да зборувам и за медитеранската политика, или за мигрантите, или за социјални проблеми. Затоа што вашите магистерски студии се на медитеранска безбедност. Со зелените се чувствувам како дома, што се однесува до зелените и европските зелени, уште поинтересно е, сакаме Европска унија која е поголема. Не можеме да чекаме Северна Македонија да стане дел од Европска унија. 17 години е предолг период. Ќе додадам нешто. Мислам дека повеќе од која друга држава во Европската унија, македонците најдобро ќе разберат што значи правото на самоодредување, право на своето име, на свој статус. Понекогаш други држави побарат од вас да правите компромиси. И потоа ве тера да чекате. И создават пречки. Тоа не би требало да е така. Кога зборуваме за државни политики и право на самоопределување на некоја држава, да се вика како што сака, да биде признаена, да биде прифатена во пошироко семејство, можеме да ги пренесеме тие права на човековите политики, да се викаме како сакаме, со нашите имиња, со одреден легален статус. Значи, ако сакам да сум маж или жена на мојата лична карта, или да немам род, треба да
имам право да бидам во брак со кого сакам. Тоа носи голема безбедност и луѓето може да создадат семејства. И на крај, гранична автономија, што да правам со мојата физичка граница, кого да пуштам внатре, кого да држам настрана. Се постигнува со лекарските авторитети. Ако трансродово лице не сака да направи транзицијата, треба да можам да имам право да кажам на лекарските асоциации, да го кажам тоа. Треба да бидам прифатен како таков. Не абстрактно. Да го вратиме ова на државно ниво, ако Северна Македонија сака да ги отвори границите, своите граници на Европската Унија, тогаш Европската Унија треба да го прифати тоа. Тоа е многу позитивно многу позитивен развиток на размена на идеи на европски вредности. Европската зелена партија секогаш ќе ја подложува пристапот на Северна Македонија во ЕУ. Ќе се бориме за тоа со иста енергија со која се бориме за правата на ЛГБТ заедницата. За мене тоа е како да збориме за исти работи. Интересно направивте врзување помеѓу тоа што е политички и меѓународен проблем на Македонија со Европската Унија. It's very interesting that you've been linking these problems, these issues that Macedonia has within the international politics towards the European Union and not being accepted and being put in the waiting room for nearly 2 decades. Yeah. И за неприфаќањето и оставањето во чекалницата за скоро 20 години. Because we already started talking about politics, бидејќи почнавме да зборуваме за политика, како го оценувате и дали може би од вашата образовна позадина, what do you think about, and probably maybe also because of your educational background on Mediterranean security studies, на медитеранските безбедносни студии, однесувањето на земја членка на Европската Унија, како што е Бугарија, the attitude from a EU member state like Bulgaria towards Macedonia on the issues of the language and on the nationality, на прашања како што се јазикот и националноста, особено што тоа доаѓа од земја членка, especially because it comes from an EU member state, каде што главните столбови се токму за правото на самоопределување, where the main pillars of that community are the rights to self-determination. I find it very patronizing. Тоа е многу негативно, кога некоја држава е поголема и е веќе членка на ЕУ, да се има таков однос кон помала држава. Тоа не е одговорно и незрело. Се надевам дека ќе успееме да продолжиме, да го најдеме вистинскиот компромис. Но фрустрирачки е и негативно е од самата етимологија на зборот, идејата дека можете на дете да му кажете што да прави. Северна Македонија е држава со својата разновидност, јазици и вери, која треба да биде признаена како цела. Треба да најдеме, да постигнеме договор за тоа. Обсесијата за граници направени од некого, тие не одделуваат, тие го ограничуваат нашето размислување и создаваат поделби во општеството. И луѓето мислат дека сме многу различни. Мора да се залагаме за политика која не обединува,
ист начин, така што Бугарија и троши лекции на Северна Македонија, трошави во Централна Европа делат лекции на Романија. Зошто тие да не бидат дел од Европа? Таквото однесување и стар начин на одржување политички врски не ги стават луѓето во центар. Во надворешната политика зборуваме за надворешна политика на жените, која се заснова во безбедноста. Ако нашите разговори околу пристапот на Северна Македонија во ЕУ и кој треба да е во Шенген или не, се заснова на луѓето и нивните права на движење. Мислам дека тие разговори треба да почнат од различни односи, дека како луѓе секогаш сме се движеле, сме имале надвор од границите на нашите умови и мапи. Значи, се враќам на трансродовите лица. Значи, родот е обштествена обштествен изум. Границите на некој град е социјален изум. Тоа е запишано, ние го почитуваме тоа, но можеме да го надминеме тоа. Се надевам дека ќе го видам тој политички пристап со повеќе жени во политиката, исто и во на високите нивоа во ЕУ, далеку сме тоа. Во Европскиот совет се уште владеат консервативни сили. Традиционално жените, кога стануваат министерки, имаат улоги во за еднаквост, за едукативни и многу ретко имаат функции за министерки за надворешни работи. Повторно се навраќаме на местото на жените во надворешната политика. Како да го постигнеме тоа? Мислам дека како македонци треба да се надевате дека повеќе европејци во ЕУ ќе изгласат жени за разговорите за прифаќање граници, кого прифаќаме, кого не, станат поотворени. За крај, for the end, because we are already past 35 minutes, бидејќи сме нешто повеќе од 35 минути. I mean, I can take much longer. Може да одиме многу подолго, but I have two other guests waiting. Но имам веќе двајца гости кои што чекаат. Навраќајќи се наназад кон суштината, бидејќи направивте многу убаво поврзување помеѓу борбата на трансродовата заедница и ЛГБТИQ плюс заедницата, going back to the main issue with which we started, you've made a great linking between the fight of the transgender community and the LGBTIQ plus community, together with the case of Macedonia towards EU with Bulgaria on the sides, имајќи ја на ум нели ситуацијата на Македонија кон ЕУ со Бугарија од страна. Што би им порачале како една завршна порака на гледачите и на тие кои што можеби размислуваат what your message will be to the viewers, for those who probably are thinking if they should go to the parade, but especially, но особено на тие кои што имаат сериозно негативно мислење за парадата и што би им порачале ним и зошто би требало тие да ни се придржат. But especially to those who have broad negative opinion against the parade, what your message for them will be as a conclusion to this conversation, како заклучок. Ако сакате да дојдете на маршот, голема придобивка е што мене ќе ме сретнете. Good one. Исто така. Yes. Yes, yes. No, but
Ќе разговарате со луѓе и ќе слушате од нив за нивните нашите приказни за негативни и позитивни аспекти. Ќе бидете дел од пошироко семејство. Сите се добре дојдени, сите ги префаќаме. Ќе има забава, ќе се опуштиме од фрустрациите, од сите разговори за родова еднаквост. Ќе бидеме во простор каде луѓето ќе разговарат за исти работи. За луѓето кои имат негативен став кон нас, се надевам дека ќе седнете и ќе не слушнете и ќе се запознаете со нас. Не сакам со мене да се запознаете, не морате, не сакам со вас да се запознам, но сакам да не видите како, да не гледате како луѓе и да не запознаете и да видите дека сме прилично еднакви. Издвоеното време. Thank you very much for the time taken to be with us here in the studio, за тоа што изнајдовте време да бидете со нас во студиото, особено за начинот на кој што ги приближивте работите, можеби од аспект на човековите права, поврзувајќи ги со актуелна политичка ситуација во Македонија, but especially for the way of linking the issues on human rights with the current situation, political in Macedonia and the international one. И посакувам успех во понатамошната политичка борба и на патот кон Европскиот парламент. And I also wish you success in your future and political endeavors and on the road to the European Parliament as well. Thank you so much. Thank you. Много ви благодарам.